Добар ден, од вчера официјално извршени технички приеми и означување на кружниот тек кој што се наоѓа овдека кај поликлиника Чаир на улица Кемал Сейфула, која што градот ја инвестираше и изведуваше во текот на изминативе неколку месеци. Станува збор за инвестиција вредна околу 20 милиони денари, инвестиција која што ќе овозможи на граѓаните од овој дел на градот зголемена безбедност да се обраќаат, имајќи во предвид дека во непосредна близина на овој кружен тек се наоѓа Основното училиште Петар Здравковски Пенко, Средното училиште Арсен Јоков и поликлиниката Чаир, што самата оваа поранешна раскрстица сега кружен тек го правеше сериозно и прометен и небезбеден за граѓаните. Овдека во целост е изведена велосипедска патека со цел да се возможи алтернативниот сообраќај и велосипедската патека во текот на оваа сезона ќе продолжиме надолу по улица Кемал Сейфула со цел да овозможиме алтернативно приклучување на овој дел од градот во велосистемот на град Скопје. На неколку наврати во текот на изборите и во текот на веќе 2,5 години како сум градоначалник, сериозно кажувам дека инвестирањето на средниот дел од градот во инфраструктурата е многу битен за развојот на самиот град, од причина што овде треба да овозможиме соодветни услови за граѓаните, меѓутоа овде треба да го овозможиме и идниот развој на нашиот град, така што рамномерното развивање на градот е еден од императивите кои што јас ги имам како градоначалник со цел да квалитетот на инфраструктурата, односно непробиените коридори кои што се предвидени во генералните урбанички планови ги изведеме. Вие можете да бидете сведоци дека тука веќе го завршивме Христијан Тодоровски Карпош, Босна и Херцеговина во сериозен интензитет, кога ќе споиме со Словенија, веќе ќе можеме да зборуваме за поврзување на општините Карпош, Чаир, Бутел и Центар на еден сосема поинаков и поквалитетен начин. Благодарност за граѓаните што имаат трпение во неколку месеци дека го изведувавме во инфраструктурен зафат. Многу убаво осветлено дека првите лед светла на главните градски сообраќајници можете да ги видите, така што очекувам дека со ваков тип на инвестиции ќе го подобриме и живеењето на нашите сограѓани во овој дел од градот. Благодарам.